Poštovani slušatelji, Facebook prijatelji i prijateljki, sledbenici, vo narednih nekoliko minuti ke se zadržime na nekoliko temi koji se aktuelni ne samo vo Makedonija, tuku i na sekade vo svetot, kade što не има нас македонците. Ке проговориме за прославата за 30 годишнината од независноста на Македонија, ке проговориме пак за жалната трагедија со пожарот во пеплосаната модуларна ковид болница во Тетово, во кој пожар за жал животот, како што рековме, кој загубија 14 лица. Ке говориме за локалните избори, но и за пописот што се одржува во Македонија. Дозволете уште еднаш да упатиме сочувство до семејствата на страданите во оваа страотна и жална несреќа во која животот го загубија 14 лица и ги завитка нивните семејства во црно. Нека им е лесна земја, нека почиваат во мир и а на нивните семејства, Бог нека им дава сила, здравје и снага за да истраат и да ја надминат тагата и болката. Ако причината за ова што се случи беше вина, виша сила, а не човечки фактор, може би болката и таката ќе беа помалу, бидејќи утехата ќе се бараше во волјата на Бога, но после изгледа дека ова е како последица од факторот човек и затоа таа болка е толку голема. Министерот за здравство Венко Филип честношти на прес конференција најави дека до премиерот Заев ја понудил својата оставка, но дали тоа е доволно, дали наместо понуда требаше да побара неотповиклива оставка, сигурно да, и тоа ќе беше она најмалку што можеше во овие моменти да го направи врз база на морален чин, барем до утврдувањето на вистинската причина за пожарот, а потоа да следи кривична одговорност на сите инволвирани кои на било кој начин допринесоа да се случи оваа трагедија која не требаше да се случи, а се случи токму на 8 септември, на денот на независноста на Република Македонија. Многу такви случаи се случија во изминативе години. Неговата оставка требаше да се случи веднаш после настанот, а не да чека после 48 часа или како што спомнавме претходно, им требаше време да се договорат. Нека починатите почиваат во мир и нека Бог им го осветли патот до рајот, а семејствата нека истраат во овие тешки моменти. Инаку на истиот ден на 8 септември, Македонија и македонскиот народ ја прославија 30 годишнината на независноста на Република Македонија и по кој знае кој пат, очигледна беше поделбата на македонските граѓани. Но овој пат проширена со уште една причина, а тоа е помеѓу оние заведените кои ја прифатија наметнатата кованица се разбира заедно со владата, а другата се оние кои не можат да ја сварат и да прифатат новата кованица и насилно променетото вековно име на Македонија со она додатно С во кое спаѓаме и ние. И не ја осетјаме како своја, бидејќи на референдумот во 1991 година се изјаснивме за независна Република Македонија без никакви додавки и без никакви придавки. Ние сега, соочени со реалноста која ни ја приреди оваа власт, а по странско сценарио, ја живееме надежта дека еден ден, сето она што насила и со балкански методи ни го одзедоа, ќе си го повратиме назад. А тоа ќе се случи само со понатамошна борба, пркос и слога. Власта на Заев си имаше своја прослава, на која присуствуваше и делот дипломатскиот кор во Македонија. Власта не се ни обиде да искористи прославата и да ги признае грешките за досегашните погрешни чекори, вклучувајќи ја и прославата за Илинден на Мечинкамен и да повика на обединување. Спротивно на тоа, на неколку дена пред 8 септември, актуелната власт, носејќи ја одлуката да се одликуваат сите членови на првиот состав на Македонското собрание, а немајќи чувство за реалноста за тоа што всушност се случувало на 8 септември во 1991 година, ја носи и одлуката на високото признание да му се даде на господинот Стојан Андов, иако
господинот Андов не учествувал тој ден на референдумот. Со оваа одлука, всушност, власта врши ретуширање на историјата. Почитувани, сакаме да ви понудиме едно видеоклипче, колку да погледнете што за ова вели првиот министер во првата македонска влада, господинот Мартин Треневски. Опростете малку, видеоснимката е со прекини поради интернетот, меѓутоа аудиото е многу чисто. Како непосреден учесник во тие историски настани пред 30 години, сакам да споделам со вас некои детали директно врзани за самиот настан, за самиот референдум. Бидејќи на македонски и национални и приватни секакви медиуми, ќе чуете секакви програми, меѓутоа не можете да ја чуете она суштинското што се случуваше тој ден широм републиката, меѓутоа многу е битно и во диаспората, драги мои. Бидејќи тоа беше според моји сознанија првпат македонската диаспора од Сиднеј до Торонто, Ванкувер и така натаму да имаат можност да се изјаснат за судбината на она што ни остана од Македонија, а тоа е републиката. Пред неколку дена, минатата недела, собранието донесе одлука да се одликуваат сите членови на првиот состав на македонското собрание. Популаризација на овој настан за кој што сите како влада бевме свесни, осем еден министер кој што јавно во неколку наврати се декларираше самостојна Македонија само без мене, предпоставувам знаете за кого станува збор, сите други бевме апсолутно за тој чин и дававме максимум прво да се популаризира овде дома во Македонија, меѓутоа таа идеја да ја пласира во диаспората, бидејќи, верувајте, многу наши луѓе, сум служел и во Сидне, и во Торонто, и каде не, Европа да не зборувам, го знам чувството на тие луѓе, горат за таа Македонија, особено нашите браќа и сестри од Беломорскиот дел. Така што настојувавме и ним да им дадеме шанса и верувајте таа шанса даде плод, роди плод. Навистина сум огорчен од фактот што сегашните властодржци немаат чувство за реално што се случуваше тој ден пред 30 години. Например, јас ќе бидам директен, таков сум, затоа некој ме ценат, некој ме мразат. Меѓутоа, собранието донесло одлука највисоко одликување да се даде на лицето Стојан Андов. Со полна одговорност, јас дури имам и документи во книги и од авторот Академик Клюсев и книга што јас ја напишав, Стојан Андов не учествуваше тој ден на референдумот, луѓе, не учествуваше. А ќе ви кажам и слободно, може и да ме гони по судови, не учествуваше од следниве причини. Академик Клюсев ми кажа една работа што ретко која знае во оваа земја, осем актерите на тој чин. Имено, во она што беше седиште на Трета армиска област, денеска е Министерство за одбрана, имало некаква си глува соба која што наводно не можело да се прислушкува. Јарно, ама нашиве обавештајци испаднале многу вешти и успеале да стават таму некакви бубачки и целиот разговор што се случувал во таа соба успеале да го снимат и ние тие работи ги знаеме. А што се случувало? Генерали од КОС, предпоставувам знаете кој е КОС, тоа е воената обавештајна служба на бившата ЈНА, со господинот Андов имале средба и го убедувале дека ако референдумот не успее, ВМРО може да прави проблеми, па дури да има и пушкарења и така натаму. Ти тргни се од центарот на настаните, ние ќе те склониме, а од кој ќе помине гужвата, ние повторно ќе ти извадиме на површина. Тој на 8 септември 1991 година се криеше во реонот Богданци Гевгелија,
А вечерта, откако почна да излегуваат конкретните податоци, наводно отишол во Солун да го испита јавното мнение на грците. Нити е квалификуван за таа работа, нити некој го овластил, меѓутоа тоа беше само исприка што велат хрватите, демек нешто имал некој мотив да го направи тоа. За жал, истиот тој лик денеска, не знам, може би сега овој момент, ќе добие највисоко државно одликување за нешто што не сработил. Мислам, тоа е тоа ретуширање на историјата. Почитувани, многу често на ваквите прослави се споменуваат трите Илиндена, а третиот Илинден е 8. септември 1991, денот кога мнозинството од македонскиот народ се изјасни на референдумското прашање за независна и самостојна Македонија, со која одлука се верификува и имотниот лист на потполната независност на Македонија. Првиот Илинден е символ на македонската вековна борба за македонскиот некпокор, слобода и собствена држава. На вториот Илинден Аснон, 1944 година, се поставија темелите на современата македонска држава и е најголемиот македонски државен празник. Зошто го велам ова? Затоа што ако тогаш не се прогласише современата македонска држава, по се изгледа, денес немаше да имаме ни трет Илинден, а со пропаѓањето на Југославија, ние македонците, како народ, ќе бевме од поодамна избришени. Затоа сценаристот, имајќи го во предвид Аснон, како еден од главните постулати и темели на македонската држава, преку оваа власт на чело со Заев, ги урна асномските темели и го променија вековното име на Македонија. Многу често, сведоци сме и можеме да слушнеме на разни дебати, дури и од официјални лица од власта, како и од поголем број на аналитичари, новинари, колумнисти и обични граѓани, кои што прокламираат или ако сакате ја шират тезата дека македонската држава постои само 30 години, поточно од 8. септември 1991. Зашто мислам дека е голема грешка, бидејќи, како што веќе реков, македонската современа држава постои од 1943 година и сега ја живее 78-та година. Почитувани, во следниве неколку минути ќе говориме за локалните избори, кои избори се претежно наменети за населението кое се наоѓа во Македонија и не е директно поврзано со нас македонците кои моментално живееме надвор од Македонија, но сепак на некој начин може да се каже дека е индиректно поврзано, бидејќи скоро секое семејство има свој близок или подалечен роднина во диаспората, а многумина имаат и свои синови, керки во диаспората. Имајќи предвид дека македонски корени се емитува и во Македонија, но и на секаде во светот, сакаме да упатиме јавен повик до сите. До оние во Македонија да внимаваат на кому ќе му ја дадат довербата за татковци и мајки на општините, но и за советниците во локалните самоуправи, поточно општини, бидејќи од нивниот глас, кој е најсилното оружје кое што го имаат, ќе зависи и нивната иднина. Не дозволувајте да ве подкупуваат со временски примамливи подароци кои се еднократни и од потрошувачки карактер. На оние кои се надвор од Македонија им порачуваме да им објаснат на нивните роднини, родители и пријатели кои се во Македонија дека овие локални избори се многу важни не само за нив кои се во Македонија, туку се и одлучувачки за самите нив кои се надвор од Македонија. Тука дозволете ми да потенцирам. Со правилен избор на вистинските кандидати се отвора патот за нови парламентарни избори, а со тоа се отвора и патот за да се вратиме назад во Македонија. Токму затоа, почитувани, во следниве минути ќе се навратиме на пописот во Македонија, кој сега е во тек, а се попишува резидентното население, но и нерезидентното население, а тука спаѓаме сите ние кои се наоѓаме подолго од 12 месеци надвор од Македонија.
зашто ние од македонски корени почитувани подолг период веќе говоревме и еве уште говориме на оваа тема, се разбира со мал прекин од неколку недели, поточно од одложувањето па се до пред три недели, кога продолживме со нашата заложба. Нашиот став е многу јасен и многу пати е до сега кажан, еве и денес повторно ќе го повторам, а тоа е дека ние не треба да ја пропуштиме оваа дадена шанса за да се преброиме. Кога велам попис, сакам да подвлечам дека овде акцентот го ставаме на пописот во нерезидентното население. Значи станува збор за нас, македонците кои сме надвор од Македонија, како што веќе реков, повеќе од 12 месеци. До денот на независноста на Република Македонија, 8 септември, спрема податоците од Државниот завод за статистика, се попишале 199.313 лица, а бројот на самопопишани лица во нерезидентното население, заклучно истиот датум 8 септември, изнесува 192.095 лица, за кои се уште не се знае колков дел од овој број припаѓаат на македонскиот народ, односно на нас македонците во диаспората. Бети, покрај тоа што се уште не се знае колков број од овие 192.095 припаѓа на македонскиот народ, сепак можеме да предпоставиме дека поголемиот дел од нив се од албанскиот етникум, бидејќи тие, за разлика од нас македонците кои сме разединети и по ова прашање, како и по многу други, се поединствени и многу повеќе имаат поддршката од нивните активисти, но и од лидерите на албанските политички партии во Македонија. Лидерите на македонските политички партии потврлија на ова поле, барем спрема нашето видување, освен тоа што лидерот на ВМРО ДПМНЕ беше првиот кој повика на што помасовно пријавување. Но после тоа, поради недоволно агитирање, остави еден вакуум и дозволи македонскиот народ да биде изманипулиран од страна на некои македонски активисти кои делуваат во своите заедници, наседнувајќи на пуштената патка од страна на власта дека нашите податоци ќе биделе злоупотребени. Пред повеќе од 2 часа, повторно ја проверивме страната на Државниот завод за статистика почитувани и податоците се сеуште од 8 септември. А причината за тоа ја кажавме во вестите во текот на емисијата на Македонски корени. Еве уште еднаш да ја повториме. Причината од Заводот за статистика велат дека се соочува со хакерски напади, но не на системот, туку на веб страницата. Јас лично не сум убеден во ова. Мене повеќе ми мирисе на трасирање на пат за нешто друго, а не ја исклучувам и можноста и за прекин на пописот. Но било каква да е и причината и намерата на нас, тоа не треба да не одврати од намерата да се само попишеме во што поголем број. Од оно што го следиме, очигледно е дека во последниве неколку недели има раздвижување кон подобро. Жално е тоа што ние од македонски корени останавме единствените од диаспората кои јавно агитираме и ја промовираме тезата дека треба што помасовно да се пријавиме на овие на овој попис во нерезидентно, повторувам, во нерезидентното население. Ние секојдневно добиваме телефонски јавувања од многу наши слушатели и гледачи од целиот свет. Поголемиот дел од нив се доста загрижени за состојбата во Македонија, но пред се бараат одговори на прашањето дали треба да се запишеме во нерезидентното население или не. Македонскиот народ, од оно што го гледаме и што го разговараме со нив, се осетја одсечен од Македонија во споредба со албанците кои живеат во диаспората. Посочувајќи го примерот колку мудро албанските активисти и лидери го искористија овој закон методологијата, мислам, и успеа да ги поттикнат нивните да се пријават. На нас, од македонски корени, се чини дека се уште не е касно за една силна заедничка акција на сите нас од диаспората, за да ги сплотиме сите сили и да успееме во периодов кој следува до 30 септември да покажеме дека не има во многу поголем број.
Сега е вистинскиот момент, почитувани, бидејќи се уште не е 12:05, ама морам да кажам дека сега е дојдено 5 до 12. Почитувани македонци, нашата порака и молба до сите кои сте надвор од Македонија е да не наседнувате на агитирањата на некои активисти во нашата заедница дека не требало да се подпишеме, бидејќи и тие самите не се свесни во кој брод се наоѓаат и кон каде го веслаат. И дека на тој начин всушност одработуваат за сите оние кои наумиле да не снема. Пожално од тоа е фактот што ако ги послушате и да не се пријавите во или пак само запишеме, ќе се само уништиме, верувајте, ќе се само уништиме самите, бидејќи со непријавувањето си ја сечеме гранката на која стоиме. Нема никаква логика во она што тие го заговараат, да не се пријавиме. Со други зборови, тоа не држи место. Реалноста е сосема друга. Оваа власт наумила да го спроведе овој попис и го спроведува. Без разлика дали методологијата е правилна или не. Тие, мислам на власта, имајќи ја поддршката на бриселските бирократи, ќе го завршат овој попис и ќе ги официализираат бројките. Без разлика дали ние ќе се само попишеме или не. Нашето неучество само ќе им го олесни патот кон нивната замисла и зацртана цел. Дај Боже да пропадне, велам, дај Боже да пропадне овој попис за резидентното население, но во тоа не верувам, знаејќи и гледајќи ја поделеността и во Македонија од страна на македонските политички чинители. Скорешното минато ни покажа нешто од кое по се изгледа ние никако не можеме да научиме лекцијата, а треба да ја научиме. Дај Боже сега да е дојден тој момент и да извлечеме поука од минатото. Ајде само да се подсетиме. На последниот референдум, поради неединството и поделеноста, дали да излеземе на референдумот или не, ни ги урна основските темели и ни го смена вековното име, баш токму со таквите балкански методи, поддржани од бриселските бирократи. Понатака, на последните председателски избори, со наединството и бойкотот, добивме председател кукла, кој за прв пат во поновата македонска историја не собра храброст, достоинствено да се обрати на мечкин камен, за разлика од обраќањето на прославата на рамковниот, кој е капислата на разнебитувањето на македонската државност. За рамовни случувања не се доволна причина за да знаеме кон каде ќе не однесе неискористувањето на ова дадена можност и по електронски пат да се само запишеме и да покажеме дека не има барем 10 пати повеќе од онаа бројка која што ќе ја покажат кај албанскиот етникум. Знаеме дека ние македонците сме во многу поголем број, кој што сме раселени низ белиот свет. Некои податоци говорат дека ние имаме преку 1 милион надвор од Македонија. Ајде сите заедно да го докажеме тоа. Во нас е силата, во нас е оружјето, да ги искористиме негативните политики на оваа ненародна власт и токму нивната игра да пренасочиме во наша корис, бидејќи ваквите прилики, како што реков, ретко се ствараат. Ајде сите заедно да им ја расипеме играта. Ајде заедно да им покажеме дека погрешно не прочитале кога мислиле дека ќе наседнеме на нивната игра и интрига со пуштениот наменски наратив од страна на власта дека ќе не ги злоупотребат нашите податоци. Ајде да им дадеме поголема мака и поголема и уште поголема работа доколку се одлучат на таквиот чекор. Ајде сите заедно да се соединиме и разбудиме, а пред се ги молам и ги повикуваме сите оние кои заговараа дека само попишувањето, односно пријавувањето е штетно за нас македонците, да се преиспитаат. Ајде сите заедно да допринесеме оваа бројка да биде барем неколку стотици илјади. Тоа беше нашето видување и покана за да знаеме што треба и кога треба да го искористиме времето за да сплотени обстоиме. Да обстоиме како нација, почитувани теми кои се доста актуелни и не засегаат сите нас, не само во Македонија, туку и насекаде во светот каде што има македонци.